Протестот од 5. мај со употреба на прекумерна полициска сила, ограничување на правото на мирен собик, кршење на правата на децата од средношколскиот пленум, неуставен изборот на министерот за внатрешни Митко Чавков, несоодветното сместување на мигрантите, како и неажурноста на обвинителството во случајот со Тамара Димовска. Ова се главните критики на Хелсиншкиот комитет кој ги нотираше во двомесечниот извештај за кршењето на човековите права во земјава. Се соочуваме со феноменот на неказнивост, кој што патем речено сметам дека е и причина за сите состојби кои што моментално се факт во Република Македонија. Од она што може да се види во извештајот и што е карактеристично е што во речиси сите случаи кои се потенцирани се случува масовно кршење на човековите права. Според Хелсиншкиот, причина за тоа е актуелната политичка ситуација во земјава. Сепак судството, изборните процеси и прислушкувањата се областите за кои комитетот одамна предупредува, а со објавените телефонски разговори само се потврдуваат, велат од Хелсиншкиот. И покрај тоа што ние сме давале констатации за тие области, она што го слушнавме од снимките не остави изненадени. Пред се поради фактот што во самите снимки може да се заклучи дека едноставно постои една толеранција кон вршењето на кривични дела. Инаку Хелсиншкиот комитет денеска го објави извештајот за месеците април и мај и истакнува кршење на човековите права во областите за повреди на демократските принципи, затворени институции, економски и социјални права, слобода на изразување, говор на омраза и криминал од омраза.